Владата и понатаму останува посветена на изградба на инфраструктурата. Премиерот Емил Димитриев заедно со министерот за транспорт и врски Владо Мисајловски и градоначалникот на Штип примариус магистер Илчо Захариев извршија увид во градежните работи на автопатот Миладиновци Штип, која е во вредност од 206 милиони евра. Од она што можев да го видам и да го чујам од луѓето кои што работат на автопатот, темпото на градба на овој автопат се одвива согласно планираната динамика, значи 95% од автопатот е пробиен, 9,5 километри веќе има асфалт и можете да видите дека денеска се става нов дополнителен асфалт на ова делница. Се работи на градбата на мостовите, на подпатници, надпатници, вијадукти, значи едно пака добро темпо на работа кој што кажува дека вкупниот прогрес за градба на овој автопат до денеска е некаде околу 39%. Ангажирани се околу 2500 луѓе и тоа е сериозен поттик за македонското градежништво, како и за останатите поврзани стопански гранки, додаде премиерот Димитриев. А освен на трите автопати, владата паралелно работи и на повеќе регионални патишта. Сакам да информирам дека во втората половина на оваа година ќе започнеме и со изградба на експресните патишта. Штип Кочани, Кочани Делчево, Штип Радовиш и Крива Паланка Ранковце. Станува збор за инвестиција од преку 300 милиони евра. Според Мисајловски, доколку се одвива според планираното, тогаш следната година ќе имаме нов модерен автопат кој македонските граѓани го заслужуваат.